Смилковско езеро. Ова подрачје е под влијание на континентална средоземна клима. Локацијата е подложна на континуирано контаминирање предизвикано од работата на фабриката Железара. Поради тоа што подземните води на конкретната локација се наоѓаат на длабочина од 10 до 20 метри под површината на земјата, околу 20 километри квадратни од површината помеѓу населбите Ченто, Железара, Стајковци и Црешево, се контаминирани со арсен, олово, цинк, кадмиум и бакар. Тешки метали кои се јавуваат како нус производ од топењето на феролегури и преку подземните води се разнесуваат низ полињата, уништувајќи ја нивната продуктивност. Според дадени карактеристики, оваа локација може да се опише како трет пејзаж. Овој пејзаж се дефинира како спонтан пејзаж кој лесно може да биде зафатен од резидуални простори кои се јавуваат како резултат на предходно експлоатирани простори од страна на различни активности како агрикултура, индустрија или урбанизација и стануваат така наречени засолништа на диверзитет. Бидејќи локацијата не е опфатена со генералниот урбанистички план на град Скопје, а за истата важат одредбите на просторниот план на Република Македонија, за истата изработена документација за урбанистички план во населено место со планинска програма за спортско-рекреативен центар со компатибилни намени, тоест домување. Планинскиот масив Јакупица. Планинскиот масив Јакупица со врв Солунска глава од 2540 метри кој го зафаќа централниот дел на Република Македонија, според површината над 1000 метри надморска височина, ги надминува сите останати високи планини. Тоа е маркантен масив на кого припаѓаат повеќе планини, меѓусебно морфолошки, а повеќето и структурно поврзани во една целина. Масивот е познат по народниот топоним Мокра, но во литературата како и на географските карти, речиси исклучиво се употребува Јакупица. Преданието зборува дека највисокиот врв во Централна Македонија Солунска глава, со 2540 метри надморска височина на планината Јакупица, името го добил затоа што од него некој во некоја пригода го видел градот Солун. Во 1915 година, група војници и еден офицер од тогашна Југославија биле на логорување во реонот околу врвот. Биле на пат преку Скопје за Солунскиот фронт. Војската нетрпелива да стигне изморена од долгиот пат, барала каде е Солун. Една тивка вечер офицерот покажал контраперливите светулки во далечината низ повардарието, гледајќи некаков блескав оцјај и велејќи им на војниците. Тоа е Солун. Тоа е преданието што постојано се прераскажува, а нема сведок што ќе потврди дека го видел Солун од Солунска глава. Одговорот сепак го дава науката дали е можно од далечина од околу 200 километри да се види Солун од висина од 2,5 километри. Разни истражувања и сознанија покажуваат дека при солидни временски услови и добра положба и височина, човечкото око може да види подрачја од далечини 200 до 300 километри, а најмногу до околу 500 километри. Растојанието помеѓу Солунска глава и Солун е само 180 километри, што значи тоа не би било проблем. Во пракса највисокиот врв на Кожув, Зеленбек со 2176 метри, се покажало дека е непремослива пречка од Солунска глава да се види Солун. Но затоа, такво задоволство е можно од југоисточниот дел на Македонија. Планинарите и жителите на регионот од Азот, пак се надеваат дека ова нема да придонесе да се менува името на врвот. Вечно ќе ја